Во првото појавување пред јавноста, новиот министер за здравство Азир Алиу за лицата над 40 години најави бесплатни прегледи за дијабетес, притисок, срцеви и белодробни заболувања. Според него, ова се европски стандарди, со ваквите прегледи ќе се намалат ризиците за над 30%. Алиу, зборувајќи за неговите приоритети во здравството, одговори на сомнежите од опозицијата дека како информатичар ќе се справи со здравствениот сектор. Не сум лекар, но позицијата што ја имам во моментот е менаџерска позиција, така да јас нема да оперирам срца, туку ќе креирам системи во кои што ќе бидат оптимални, отчетни и навремени, така да ќе креирам систем за да може лекарот или кардиологот да оперира срце во реално време со добри инструменти, отчетност кон граѓаните, а не листа на чекање. Алиу истакна дека на првиот состанок во министерството со неговиот тим детектирал вкупно 57 предизвици, но како што додаде, колку повеќе предизвици, толку повеќе ќе има енергија да ги решава. Еден од нив е условите во болниците, особено каде што се лекуваат пациентите со карцином. Немаме столчиња за седење, значи пациент во кој што има здравствени проблеми да нема столче за чекање, мислам дека е базично нешто и навистина треба да се срамиме сите, и јас како министер за здравство, дека имаме таква инфраструктура. Тој истакна дека ќе работи на олеснување на лекувањето на пациентите кои од внатрешноста доаѓаат до Скопје, особено за онкоболните. Ќе ги дисперзираме услугите, тие што се базични и што можат и со закон се дозволуваат, ќе бидат достапни за граѓаните во најблиску кај што живеат. Алиу вети дека ќе работи во иднина да нема повеќе недостиг на терапија за онкоболните пациенти на начин што институциите ќе мора да завршат со тендерирањето за нова терапија 6 месеци пред истекот на актуелниот договор со фирмата за набавка на лекови.